Гуки, не работи казанчето. Знам, знам, Цвето, приметив, јас покушав да го направам, не ми одеше. И му се јавив на Миле Мајсторов. Викам: „Миле, вака и вака, бе.“ Вика: „Немој да ме чачкаш сега“, вика, „сега сум во кампања, нели, он во партија.“ Вика: „Нека завршат локалните, ќе го направиме казанчето.“ А зошто? Затоа што е во партија. Вероватно, не знам, прави нешто, иде по митинзи, ваму, таму. Од кај да знам што прави? Гуки, си замина летото, погледни какво е неискречено. Само ракиичка ти пи, нема проблем, само раки, не ќем, бре, каква ракија. Види, човек да ти е срам да ти дојде, бе, види какво е, бе. Па не е до мене, Столе мајсторот го барав. Викам: „Столе, дај бе, за кречење сме.“ Вика: „Не ме чачкај сега, локални избори се.“ Нели он е во партија? Ама, бе, па... Па се што да правам, не е до мене. Не е до мене. Е, па што? А тоа што ми вети дека ќе ме носиш за роден ден у Париз? Добро, бе, Цвето, ти толку ли си улава? Кога ти е тебе роден ден? Зашо бе улава? Бе, кога ти е роден ден? Ај кажи. На 19. Октомври. Да. Шо има на 19 октомври? Роден ден мој. Избори, локални избори има. Значи, ако не отидеме да гласаме на тој ден, и тебе и мене од партија ќе ни стават минус. Тој минус тешко се брише, Цвето. Ајде бе, на кебапи ми рече дека ќе ме однесеш. На кебапи. Тебе до кебапи ти е дојден. А зашто? Чекај, нека поминат избориве. Кога ќе завршат изборите, 24 часа после избори, ѓубрето ќе се собере од Македонија. Судството ќе се оправи. Патиштата ќе почнат да се прават. Е, тогаш ќе те носам на кебапи. А види го килимов. Погледни дали личи на килим што треба да биде у дневна соба. Еве, погледни, не гледај на кај мене. Погледнувам и во право си, ќе врне сега наредните две недели. Нека поминат локалниве, ќе ги однесам килимите, ќе ги средиме. Нема гајле. После локални, после локални, после локални. Абе, после локални Македонија Шведска ќе биде, еј. Добро. И после ќе идеме и у Париз, и теписи ќе средиме, ќе искречиме, све ќе направиме. Не се секирај. Малце само стрпи се. Сакаш да отидеме до спална? Значи, ти знаеш дека јас сум секогаш расположен за спална, ама сега слушај, за 3 минути почнува лидерот да збори. Така што не ме ремети сега, знаеш дека морам да го слушам што ќе каже, а сигурно ќе каже гениални ствари. Ма не се секирај, Цвето. Абе, ајде, бе. После локални, веруј ми, парче ќе те направам. Парче ќе те направам. Парче ќе Добро, ја ќе отидам тогаш да се зезам на Фейсбук. Ти не си некое друштво. Оп, оп, еве, почнува лидерот. Ајде, бе. Абе, врати се, бе. А, нема грешка. Ајде! Ајде! За Македонија! Така бе, мајсторе, така бе, мајсторе, Гуки. Опали ги. Гуки. Кажи, Цвето. Сега на Фейсбук го видов Мацко, дошол од Австралија. Тој е ми школски другар, го знам од детство. Добро. Он простак страшен е, селјак невиден, ама врши работа. Него политика не го интересира, за локални го боли уво, така да јас ќе отидам. Кај? Да се видам. А, ако убаво си поминеш. Цвето! Цвето, што сакаше да кажеш со тоа дека он е селјак, ама дека врши работа? Цвето! Цвето! Чекај малце, Цвето, врати се ваму.